Драги мои, време е да започнеме со денешната Естрада Плюс и со содржините кои ги подготвивме за вас за денешниот Естраден магазин. Две турнии најавува Дамјан Стојановски за следната година. Во месец февруари за прв пат ке настапува во Канада, а во март заедно со Владко и Златко Миладиновски ке оствари уште една австралиска турнија. Та година беше исполнета со голем број настапи и ангажмани за Дамјан Стојановски. Тој ја оствари и првата австралиска турнија, од каде што се врати со бројни импресии, а за следниот период најавува уште две турнии, од кои едната во Канада, каде што ќе настапува за прв пат. Во февруари одам за Канада, таму ќе другарувам, ќе им пеам на нашинците во Канада за прв пат. Во месец март следува уште една турнија во Австралија, а овој пат Дамјан ке настапува заедно со Владко и Златко Миладиновски. Па треба да настапуваме во... Мислам дека во цела Австралија сегде кај што има, значи... Да, сегде. Речи си сегде. Ќе биде околу еден месец, треба да има негде 8-9 концерти. Во сите градови се надевам дека убаво ќе си поминеме, баш ми е мило што одам заедно со моите братучеди. Кога станува збор за нов албум, Дамјан вели дека се уште нема доволно песни, но може би предходниот албум ќе го надополни со уште 3-4 песни, односно толку колку што ќе се снимат до неговото заминување на турнеите.